Вистина е дека пред повеќе од еден век меѓународниот ден на жената бил создаден од лидерите на социјалистичкото движење кои барале еднаквост на жените. Во 1909 година работничкото движење на Соединетите Американски држави и притисокот за избирачко право на жените станаа прилично жешка тема. Руската имигрантка, организаторка на работниците и новинарка, Тереза Малкил била дел од женскиот комитет на Социјалистичката партија на Америка. Замислувајќи поактивна улога на жените во рамките на движењето, таа го прогласила 23 февруари 1909 година за Национален ден на жената. Социјалистите на Њујорк го прославиле денот со средба на која учествувале околу 2000 луѓе на Менхетн. Вистина е дека празникот за брзо време ја зафати имагинацијата на социјалистите во Европа. По предлог на организаторката Клара Цеткин, европејците го прославиле првиот меѓународен ден на жената. Наместо датум во февруари, тие го избрале 8 март 1911 година, 40 годишнината од Париската комуна, револуционерната социјалистичка влада која кратко време владеела со Франција. Вистина е дека жените ја одбележале оваа пригода со марш и говори. Вистина е дека како што минувале годините, празникот станал моќен начин жените да бидат слушнати и да протестираат за Првата светска војна. Како што објаснува историчарката Тема Капла, учесниците во воените комеморации на празникот на јавноста и ги прогласиле своите права како сопруги и мајки или како домакинки да интервенираат таму каде што вообичаените политички лидери се чинеле некомпетентни. Вистина е дека во март 1917 година славењето на Меѓународниот ден на жената предизвикало револуција. Кога десетици илјади жени се собрале во Петроград, Русија, за да го одбележат празникот и да бараат да и се стави крај на Првата светска војна, како и да протестираат поради недостигот на храна, демонстрациите се претвориле во масовен штрајк. Вистина е дека по Втората светска војна празникот изгубил голем дел од своите здруженија поради социализмот и радикалната политика. Како што женското ослободително движење го зафатило светот во текот на 70-тите години, Обединетите нации ја одбележаа 1975 година како Меѓународна година на жената и првпат го прославија празникот. Две години подоцна, во 1977 година, го прогласија 8 март како Меѓународен ден на жената. Вистина е дека денес празникот се слави низ целиот свет со букети цвекиња кои мажите им ги даваат на жените. Овој празник е национален празник во 27 земји.